Големиот камбек на малите екрани неочекувано ја доведува под знак прашалник оригиналната мисија на газдата на телевизијата. Наспроти претпоставката дека таа ќе промовира повисоки, па и религиски вредности, на програмата се рекламира суеверие и способност за гатање. Па, почитувани, ако малце споредбено гледаме, визави, не сакам футуристички, и сепак имам таква можност да зборам и за еднината на државата и воопшто и на глобалната политика. Диоптерот ми е супер, гледам супер. Меѓутоа не гледам во нека крива насока, а крива насока е тие што се водат во крив правец. Таа моќ изгледа е огромна, штом не само што може да ја дефинира иднината, туку има сериозна способност да влијае и да го рекомпонира дури и минатото. Леќата е толку голема, што повеќекратно ги зголемува настаните и фрла сосема нова сенка врз историјата. Доналд Трамп даде одлука, ова е налог, да се повика на иследување на лидерот на ДУИ, Али Ахмети, и беше акцијата, се сеќавате тоа во Хашкиот трибунал. Да. Меѓутоа, тоа беше во залезот на неговото преседавање на претседателување на Америка. Се разбира дека влијанието врз соговорниците е малку збунувачко, па дури и за оние кои своевремено лично командуваа со акции за иследување, а чија кариера никако да влезе во залез. Веројатно под импресија од нему доверената ролја на македонски Дарт Вејдер, и тој креира свој филм, во кој малку ги има измешано улогите. Сега ќе видат какви реперкусии ќе има сето ова и како ќе го оцени Европската комисија. Гир, евроамбасадор Ричард Гир кажа дека и сега кога говориме и кога го спомнуваме и Ричард Гир, и Ричард Гир, и Ричард Гир. Како епски може да се означат и моментите кога без некоја особена причина во секоја пригода се користи можноста да им се ласка на гостите. Тоа што е интересно е дека дури и ним им станува непријатно, па со мала доза на самокритика си ја спуштаат цената. Ја ќе ве ослувам генерал, оти за мене ми е привилегија да бидам денеска со вас во друштво, имајќи и факт дека генерал како чин не се купува, не се нарачува, не се трампа, тоа се заслужува. Ама ние сме ВМРОвски генерали. Така не нарекуваа во периодот кога Љубе Бошковски не унапреди во генерали, така не нарекуваа ВМРОвски генерали. Тоа што секој сака да стаса до повисок чин е нормално, но желбата по секоја цена да се биде некој друг е импресивна. Особено што по истиот терк се љуби користење на зборови кои треба да значат нешто, а всушност се само погрешно научени термини за расфрлање. Ме навлековте за наистина прашање. Таму има една голема шармонијада на пет сектора кои се влечат, се станат лидери на политичкиот амбиент. И на крајот од оваа рашомонијада, за неизвестноста да продолжи да лебди во воздухот. Ќе дознаете и една, само една енигма ќе ви оставам. Во наредните емисии ќе дознаете кој политичар 1998 година заминал во една голема држава во Европа и потпишал договор дека Македонија нема да биде држава, туку ќе биде и територија. Бев фрапиран, изненаден. Но нека биде една енигма. Македонија и без потпис е територија. А само еден дел од неа своерачно, референдумски е омегена нашата држава. Ако имате сила, чекајте да биде решена мистеријата, бидејќи во недостиг на повеќе време, оваа саботажа потпишува капитулација.